На литературниот конкурс за расказ «Раскажувам фотографија», објавен од Фондот на Холокаустот, битолчанецот Михајло Свидерски со расказот «Звездата» ја освои првата награда. Овој расказ е посветен на последниот битолски рабин Аврам Романо. На официјалната фан страна на Фондот на Холокаустот ги објави резултатите и напишаа дека според одлуката на жирито, првата награда и припадна на прозата «Звездата» од Михајло Свидерски. Поради драматиката на текстот набиен со внатрешен интензитет и остварена со врвна книжевна едноставност. Михајло Свидерски како автор бил наградуван во и надвор од Македонија, учествувал на многу литературни фестивали, а досега напишал два романи и три збирки поезија.